Спречувањето на трудовата експлоатација е во фокусот на годинешното одбележување на 18 октомври, светскиот ден за борба против трговија со луѓе. Министерството за труд и социјална политика во соработка и заеднички акции со Министерството за внатрешни работи, во кои се вклучуваат трудови инспектори, има откриено случаи на потенцијални жртви на трговија со луѓе со цел трудова експлоатација. Точна бројка за ова нема. Најчести жртви се малолетните девојчиња. Секоја година илјадници мажи, жени и деца се жртви на трговците со луѓе. Националната комисија за борба против трговијата со луѓе и легалната миграција во континуитет ги поддржува сите наши партнери кои што се вклучуваат во ова не баш така лесна борба и во овие исклучително тешки напори да се стави крај или да се намали трговијата со луѓе на овие простори, како и да се превенираат формите на трговија со луѓе, да се помогне на жртвите кои што се предмет на трговија со луѓе и соодветно да се казнат злосторниците, односно оние кои што ги злоупотребуваат луѓето во вакви цели, се со цел да си постигнат, да си обезбедат што поголем профит. Според кривичниот закон, трговијата со луѓе е кривично дело и се предвидува минимален затвор од 4 години. Од Министерството за труд и социјална политика вела дека работат на идентификување, заштита и намалување на жртвите на трговија со луѓе. Република Македонија мора да ги следи и чекорите кои што значат не само откривање на сторителите на овој организиран криминал преку Министерството за внатрешни работи, туку и она што значи превенција и заштита на жртвите на овој организиран криминал. Инаку Министерството за труд и социјална политика, согласно своите надлежности, е едно од министерствата кое што ја врши превенцијата, но врши и заштита на жртвите. Националната комисија за борба против трговија со луѓе и легална миграција ја презентираше програмата «Превентивните мерки и борбата против трговија со луѓе» по повод 18 октомври, светскиот ден на борба против трговија со луѓе. Целта на овој проект е во согласно со европските стандарди да се намали бројот на луѓето кои се жртви на оваа трговија. Инаку годинава модниот викенд ќе биде одржан под мотото «Стоп за трговија со луѓе».